Осудените луѓе за кривични дела за кои е пропишана парична казна или затворска казна под 3 години, наместо да лежат во затвор ќе извршуваат општо корисна работа. Ова неодамна со подпишување на меморандум за соработка го договорија директорот на управата за извршување санкции Јовица Стојановиќ и градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов. Управата за извршување на санкции преку својата локална полициска канцеларија ќе склучи договори со јавните претпријатија, паркови зеленило, улици и патишта, водовод и канализација, комунална хигиена и градски паркинг, но и зоолошката градина. Со овие договори ќе се овозможи извршување на општо корисна работа од страна на осуденото возрасно лице согласно пресудата на основните судови. Обврските на осуденото лице при извршување на општо корисната работа ќе бидат усогласени со индивидуалниот план и програма изготвени од страна на пробациската служба. Општокорисната работа осудениците ќе извршуваат во јавните претпријатија на град Скопје, за што дополнително ќе бидат подпишани поединечни меморандуми меѓу управата и директорите на јавните претпријатија на градот. Со склучувањето на договорот со градоначалникот на град Скопје, сметам дека судиите дополнително ќе се охрабрат и ќе видат дека тоа навистина може да живее во пракса и веќе во наредниот период да имаме случаеви за практична реализација на општокорисната работа и другите мерки кои што се предвидени со пробациската служба и казните кои што стојат на располагање. Од управата за извршување на санкции оценуваат дека со ова во пракса и официјално почнува да заживува пробациската служба, а врз основа на Законот за пробација донесен во 2015 година. Од управата за извршување на санкции оценува дека со ова во пракса и официјално почнува да заживува пробациската служба, а врз основа на Законот за пробација донесен во 2015 година. Општокорисната работа како алтернативна мерка на казнување има функција на ресоциализација на осудените луѓе и сузбивање на стигматизацијата на истите. Според Законот за пробација, пробациските работи ги извршуваат пробациски службеници од управата за извршување на санкции, а врз основа на судска одлука. Пробациските службеници се токму луѓето кои се алката помеѓу осудените луѓе и општествената заедница. Од 11 предвидени пробациски канцелари за сега работат 9, во нив од 90 предвидени службеници сега работат 22. Секоја алтернативна мерка си има своја цел и би било добро кога во зависност од случај до случај судовите би ги изрекували овие мерки наизменично, вели Емилија Василевска од управата за извршување санкции. Пробациската служба е корисна и сите алтернативни мерки ќе бидат од корис на општеството, затоа што наместо да оди во затвор му се дава можност да остане со семејството, во заедницата, а пробациската служба помага да се искоренат, односно да се придонесе кон намалување на сите ризик фактори кои што го терале тоа лице да се впушти во криминал. Например, доколку се работи за одредено лице кое што е зависник и поради немање финансиски средства направил кражба, доаѓа во текот на судската постапка може да се направи проценка и да се види од кои причини, например, доколку семејството е нефункционално на сторителот, доколку има проблеми со од било каков аспект, не може да најде работа, нема финансиски средства, поради тоа го запоставил факултетот и слично. Значи, соодветно е, наместо во затвор, да му се даде условно суда со заштитен надзор. Како што објаснува Василевска, особено корисна мерка е условниот отпуст со заштитен надзор. Освен тоа што ќе биде под надзор и контрола, понатаму ќе се решат низа проблеми на лицето и ќе се минимизира кај него да се јави повторно сторување на кривични дела. Тука е огромна предност, затоа што во многу случаи затворот е и криминална инфекција за луѓе што прв пат влегуваат во затвор и потоа не се јавуваат како повторници. Тоа е со заштитниот надзор за доквалификација, продолжување на образование, лекување и слично, низа на мерки кои забрана да посетува одредени локали. Например, одредени лица ги прават кривичните дела под дејство на алкохол, не седат дома и слично, значи во тој случај ќе имаат забрана да излегуваат навечер, да одат на одредени места. Значи тоа лице се контролира, се става под надзор и во одреден период со поддршка на пробацијскиот службеник се настојува да се влијае на него, да се вклопи во заедницата и, како што реков претходно, сите причини кои што го водат кон криминал да се искоренат
и да биде еден корисен член на општеството. Општокорисната работа може да трае од минимум 40 до максимум 240 часови. Составање во функција на пробацијскиот систем конечно во пракса ќе треба да почне употребата и на долго очекуваните алки, што служат за контрола на осудените на куќен затвор. Значи, ова се инсталира во домот на престапникот и се поврзува преку телефонска линија, базична. Во случај да лицето не поседува во домот телефонска линија, се поставува сим картичка и таа го имитува сигналот во централната база. Ова е електронската алка која се става на ногата на лицето кој издржува мерката казнен затвор, куќен затвор. Се стартува со овој уред. Значи, баш вака се допираат пиновите и се проверува дали е функционално и веднаш емитува сигнал до базата. Пробацијата не се однесува само на осуденици на парична казна или на казна затвор по 3 години, објаснуваат од управата, туку и на сите затвореници кои одслужиле 2/3 од казната затвор, а кои ги исполнуваат условите за примена на пробацијските мерки врз нив самите. Досега законот за пробација искористен само во 6 случаи, кои 5 во 2017 година и само 1 во 2018. Сите се за условен отпуст, а ниту еден за општокорисна работа или куќен затвор. Истовремено во најголемиот затвор во Македонија Идризово со капацитет од 800 затвореници, според официјалните статистики, во 2017 година казна издржувале околу 2000 осуденици. Во останатите затвори низ државата бројката на затвореници била безмалку 3000, додека 4000 осуденици чекаат да влезат во затвор. Македонија според податоците на Советот на Европа е трета земја по пренатрупаност на затворите, со 123 затвореници на 100 слободни места. Но Стојановиќ вели дека првпат после повеќе години бројот на затвореници во Македонија е намален. Точно, било тоа така. Имало, например, во Капено Мидризово и 1800 и 2000 осудени лица на лице место. Денеска не е таква состојбата, односно после законот за амнестија и лицата кои што изгледа со тој закон, бројката е далеку под потребниот капацитет кој што располага затворите. Нормално, тука е дополнителна причина за таа бројка на слободни кревети околу 300. Е тоа што се изградени нови капацитети согласно проектот за обнова и реконструкција на казнено-поправните установи во Република Македонија. Значи, дори имаме нецелосна искористеност на одредени установи. Како нови капацитети од тој проект се направени затворот Куманово, отворено и полуотворено одделение во Капено Мидризово и воспитно-поправниот дом во Волковије, односно во Тетово, односно во населеното место Волковије. Освен општокорисната работа во сетот пробацијски мерки спаѓаат и опомената, условниот отпуст со и без заштитен надзор, општокорисната работа и куќниот затвор. Најчесто изрекувани мерки според статистиката на Управата за извршување санкции се опомената и условната осуда без заштитен надзор. Според Стојановиќ, основна причина зошто судовите не изрекуваат општокорисна работа или куќен затвор е што досега не функционирала пробацијската служба. Сега, кога и во пракса почна да заживува пробацијата, Стојановиќ апелира до судовите да се охрабрат и повеќе да ги изрекуваат алтернативните мерки, каква што е всушност и